Кога сме обединети, стоиме цврсто. Поделени паѓаме. Може ли да се обединиме и во енергетиката? Во една зграда, едно мало, во нашата заедница. Во малите и средни бизнеси, јавните установи. Ако се здружиме, што се може да постигнеме? Целосно енергетски и независни задруги. Произведување на струја од обновливи извори за собствени потреби, а вишоците како средства и поврат на инвестицијата. Да, но ќе си речете дека ова е таму некаде во светот. А зошто не и кај нас? Дали сега ви светна? Никој нема монопол над сонцето и ветрот. Предводете ја зелената транзиција. Дружете се со вашите соседи, бидете енергетски независни. Обединети во нашата моќ, енергијата по рацете на граѓаните.